Време е 5 минути до Таксират 12. Најголемиот јужноевропски зимски фестивал ги представува Готик метал иноваторите, Paradise Lost, најбараниот нов бенд од островот, White Lies, њујоршките хип-хоп бунтовници, Onyx, уникатните панк легенди, Пекиншка патка, број 1 европскиот реге артист, Gentleman и неговите The Evolution, шокантната сараевска дружина, Дубиоза колектив и човекот со големо срце, Ману Чао, Лавентура, Метрополис Арена, Сабота, 4 декември, 19 часов. Крајно време е. Преврти го Скопје наопаку. Таксират 12.